Како резултат на барањето на граѓаните од општина Зеленикова, Министерството за здравство во соработка со болницата Козле и со здравствениот дом Скопје донесоа одлука да секој петок во амбулантата во Зеленикова има специјалист педијатар кој што ќе дава специјалистичко консултативни услуги од областта на педијатријата за сите жители во општина Зеленикова. Овој проект е комплементарен на проектот подвижна аптека, кој што го промовиравме неодамна, со кој што исто така е опфатена општина Зеленикова и соосно кои 13 населени места во општината Зеленикова ќе бидат опфатени со подвижна аптека. Односно, подвижната аптека ќе ги носи лековите кои што ќе бидат препишени од страна на рурните лекари или од страна на лекарите кои што работат во општина Зеленикова до домот или до населеното место во кое што живеат граѓаните во општина Зеленикова. Ние сме тука, целокупната наша едукација се она што го знаеме, да го доближиме до граѓаните, што е од интерес за децата, бидејќи тоа е најранлива група, а престојните нели зимски услови и така како ќе има респираторна патологија, нема да дозволиме да овие деца кои што се најодалечена општина не останат без педијатар. Навистина ќе ја доближиме услугата во делот на примарната здравствена заштита, како превентива, така и куратива до овие деца, бројката која што е некаде околу 600, како една од најдалечните општини, доближуваме услуга најблиско до децата.